Поневремето што на 23 мај го зафати Штип, околу 10 граѓани пријавиле штета настаната од атмосферските и канализационните води. Најголем дел од жителите се од Ново село и Штипската населба Леваци. Осем поплавени домови и материјална штета беа раскопани неколку улици во градот, а едно возило беше излезено од патот. Вообичаено второстепената комисија го зема, го обработува предметот, го дава на усвојување, односно неусвојување или на мислење на владата на Република Македонија која ќе одлучи дали ќе има обештетување или не. Никој па до сега не е имало обештетување од општина Штип, освен во некои си воредни случаи. Значи вообичаено обештетувањето е од централен бюджет. Се уште не е утврден датумот кога ќе започне исплатата на штетите доколку помина на второстепената комисија. Сепак крајниот збор за тоа дали ќе се исплатат пријавените штети во земјава ја има владата која врши финансиската поддршка од собствениот буџет. Значи тоа беше невреме од 23-ти претходниот месец, а по 10 пријави вкупната штета, процената е околу 677.000 денари. А сега документот се извештува, го поднесуваме до Советот на општина Штип и по негово усвојување вообичаено како комисија, истиот документ усвоен од Советот го препраќаме до второстепена комисија во Скопје. Наврнатите 84 литри на метар квадратен покрај штета на домовите на голем број штипјани настрада и голем дел од земјоделските посеви. Ова не време ќе биде запаметено и по младото момче кое заврши на интензивна нега, обидувајќи се да им помогне на пожарникарите да ја испумпаат водата.